Неколку километарска колона со возила, национални и партиски симболи, но и пораки со кои актуелната власт се обвинува за корупција и криминал, попладнева од Скопје пристигна во Штип како дел од протестот на ВМРО-ДПМНЕ. На овој начин, најголемата опозициска партија во државата го одбележа денешниот ден, посветен на формирањето на историското ВМРО и почетокот на организираната револуционерна борба на македонскиот народ, но и забележа дека денес изостанале државните манифестации за празникот. Ниту еден првенец од владата, ниту еден претставник од високото раководство на СДСМ, кој што е платен од парите на граѓаните, денеска не одвои неколку минути да положи цвеќе на спомениците кои што ги рефлектираат позициите на јунаците, дејците, на апостолите кои што животот го дадоа за македонскиот народ, за граѓаните на Македонија, за современата македонска држава. И тоа е за секаква осуда. За Мицковски, падот на СДСМ ќе почне од Штип, и тоа уште во декември на предвремените локални избори. ВМРО-ДПМНЕ на следните предвремени градоначалнички избори очекува масовна поддршка од штипјани, што впрочем и ќе значи нов ветар, нова енергија, која што ќе ја навести победата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на следните локални избори, кои што ќе се случат за помалку од една година од денес. Штип во минатото секогаш бил предвесник на промените, така ќе биде и овој пат. Во Штип на следните градоначалнички избори се брани Македонија, тоа не се обични избори. Инаку, протестот на ВМРО-ДПМНЕ започна од Скопје со символично возење по новиот автопат кој го носи името на идеологот Гоце Делчев, а заврши во Штип пред училиштето каде Делчев бил учител.